Почитуван председател на Република Северна Македонија, почитуван министер за внатрешни работи на Република Северна Македонија, почитуван ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи, драги пријатели на пишаниот збор, добро вечер и добре дојдовте на промоцијата на трилогијата Македонски безбедносни лабиринти. Автори на ова најново дело се Свето Стаменов, политиколог, новинар на Македонското радио Радио Скопје и публицист, и професор доктор Трајан Гоцевски, универзитетски професор, поранешен декан на Филозофскиот факултет во Скопје, прв цивилен министер за одбрана на независна и суверена Република Македонија, член на Советот за стратешки истражувања при МАНУ, признат авторитет од областа на геополитичките и економските односи и одбраната и безбедноста. Почитувани пријатели, авторите пред нас и пред прошироката јавност представуваат 3 книги, во кои на 1200 страници се објавени 49 интервјуа кои беа емитувани на програмите на Македонското радио Радио Скопје во периодот од 2006 до 2018 година. Првата книга содржи 22 интервјуа кои беа реализирани во периодот од 2006 до 2014 година. Тие се однесуваат на она што се случуваше во времето на осамостојувањето и прогласувањето на независноста на нашава земја, на предизвиците и премрежињата пред кои беше исправена младата македонска самостојна држава, на дислокацијата на тогашната ЈНА од територијата на нашава земја, на изградбата на самостојниот македонски одбранбен и безбедносен систем и на неговата оружена компонента армијата на Република Македонија, на ирационалниот спор што соседна Грција го наметна околу уставното име на нашава земја, на македонскиот пат кон евро и евроатлантските интеграции, на несреќниот за нас Букурешки самит на НАТО во 2008 година, како и на уште понесреќната 2001 година, кога се соочивме со најголемиот дотогаш предизвик, оружениот конфликт, на меѓуетничките односи и верската толеранција, на диалогот меѓу цивилизациите и на добрососедските односи. Втората книга опфаќа 15 интервјуа реализирани во текот на 2015 и 2016 година, кои тематски се однесуваат на клучните процеси кои се одвиваа во нашава земја во тој период, како и на историското значење на одредени датуми од македонската подалечна и поблиска историја. Третата книга пак содржи 12 интервјуа реализирани во текот на 2017 и 2018 година, кои во неголемиот дел им се посветени на анализите на македонските перспективи за членство во НАТО, при што акцентот беше насочен кон можностите за забрзување на економскиот развој на Македонија во рамките на евроатлантските интеграции, на последниот самит на НАТО во Брисел и на договорот од Преспа со кој се затвора речиси 3-деценискиот спор што соседна Грција го наметна околу уставното име на нашава земја. Исто така оваа книга содржи и 3 интервјуа посветени на одбележувањето на 25 годишнината од формирањето на армијата на Република Македонија, како и на реформите во безбедносниот систем, а застапени се и теми кои се однесуваат на глобалната безбедност, на предизвиците и ризиците со кои се соочува современиот се повеќе глобализиран свет, како што се оружените конфликти, организираниот криминал, верскиот фанатизам, профилацијата на оружје за масовно уништување и слично. Она што дополнително и дава уште поголема тежина и вредност на трилогијата Македонски безбедносни лабиринти е тоа што повеќето интервјуа всушност се еден вид своевидна исповед и сведоштво на еден од најодговорните луѓе на македонската одбрана во периодот од осамостојувањето на Република Македонија и создавањето на самостојниот македонски одбранбен систем и особено на армијата на Република Македонија, чие формирање беше неопходен услов Македонија да профункционира како самостојна и независна држава. Почитувани дами и господа, еден од рецензентите на ова сериозно и специфично по својата содржина дело е и професор доктор Стево Пендаровски, председател на Република Северна Македонија. Тој вечерва не удостои со своето присуство, за што му изразуваме особена благодарност.
Еве ги неговите ставови за трилогијата Македонски безбедносни лавиринти. Несомнено е дека станува збор за исклучително публицистичко дело и тоа од најмалку две причини. Прво, затоа што е вистинска реткост кај нас да прочитате книга во која е поместена долга серија интервјуа со директен сведок на историјата. И второ, затоа што со ваков потфат се имаат зафатено двајца врвни професионалци во своите области, одбраната и безбедноста од една и новинарството од друга страна, истакнува господин Пендаровски и продолжува. Професорот Гоцевски е непроценлив соговорник. Впрочем, тоа најдобро го знае Свето Стаменов, не само затоа што е првиот министер за одбрана на независна Македонија и долгогодишен член на Советот за безбедност на државата, но и заради тоа што неговото теориско знаење за одбраната и безбедноста ги позиционира неговите практични сознанија во методолошка рамка од која е потоа лесно да се извлечат правилни проценки, а неговата способност за непристрасно, објективно вреднување на политичките процеси му помага да ги надмине кратките хоризонти на дневната политика. Токму затоа, неговите квалификации за настаните и за постапките на клучните актери во 1991 го издржаа тестот на времето и не се менуваа во согласност со политичките промени. Посебна вредност во неговите тези е јасното препознавање на влијанието на регионалниот, балкански контекст врз нашата внатрешна политичка и безбедносна динамика, која пак е во корелација со специфичната етничка и религиозна дистрибуција на овие простори. За мене представува јасна символика тоа што универзитетската кариера на Трајан Гоцевски официјално заврши во периодот кога нашата држава полека го заокружуваше својот пристап кон НАТО, неголемата надворешно политичка цел на земјава, на која тој самиот и посвети половина од својот работен век. Меѓутоа, на македонската јавност, особено на помладите генерации, професорот им доложи уште многу необјавени детали од периодот на нашето осамостојување. Сигурен сум дека еден од највредните и најпродуктивни хроничари на нашето време, Свето Стаменов, несомнено едно од најзначајните македонски новинарски и публицистички имиња, е повеќе од подготвен да забележи уште едно уникатно историско сведочење, како што, впрочем, е токму оваа трилогија Македонски безбедносни лавиринти, истакнува господин Пендаровски во својата рецензија на Македонски безбедносни лавиринти. Почитуван председателе, ви се заблагодаруваме за овие убави зборови кои значат охрабрување за сите автори во земјава. Еден од рецензентите е професор доктор Зоран Нацев. Тој во својата рецензија ќе напише: една продлабочена анализа на содржината на сите интервјуа кои се преточени во текст покажува дека станува збор за своевидна хронолошка анализа за настаните за кои се зборува, подкрепена со научна аргументација и документирана со оригинални сознанија за дел од настаните на кои професорот Гоцевски бил учесник, а во најдобар дел и креатор на процесите. Драги пријатели, самиот наслов на ова дело упатува на заклучок дека треба да се слушне и мислењето на најодговорниот човек за безбедноста во земјава. Затоа сега имам огромна чест и задоволство да го поканам господин Оливер Спасовски, министер за внатрешни работи на Република Северна Македонија, да проговори за македонски безбедносни лавиринти. Господине министре, повелете. Благодарам, почитувани автори, професор Трајан Гоцевски, почитуван Свето Стаменов, почитуван председателе на Република Северна Македонија, почитуван ректор, почитувани градоначалници, присутни, драги пријатели. На самиот почеток дозволете ми да истакнам дека со големо задоволство и особена чест ја прифатив поканата да се обратам пред вас на ова место по повод овој убав настан, промоција на трилогијата Македонски безбедносни лавиринти, на авторите професор доктор Трајан Гоцевски и новинарот Свето Стаменов, споделувајќи
битни импресии околу ова изворедно дело, трилогијата Македонски безбедностни лабиринти. Имено јавноста добива можност да се запознае за низа суштински прашања од повеќе области на внатрешната политика, на безбедноста и одбраната, но и за некои примарни од аспект на националните државни интереси на Република Северна Македонија, надворешно политички теми од дискурсот на авторите на трилогијата. При тоа, како комбинација на новинарски светоглед и академско искуство и промисла пред нас е сублимиран периодот од 2006 до 2018 година. Период кој што не само за нашата држава, туку и на регионално, па и пошироко глобално рамниште е исполнет со нови геополитички, геоекономски противречности, предизвици и тенденции. Авторите, професор Гоцевски и новинарот Стаменов, систематизираат една хронологија на актуелни настани и процеси и низ призмата на своите професионални перцепции, почитувајќи ја прецизно фактографијата на политичките и други збиднувања, претресувајќи ги сите про и контра околности, аргументи, ставови и нудат на јавноста исцрпни согледувања и толкувања за тогашните политички и историски моменти од есенцијално значење за развојот и перспективите на нашата држава. Воопшто не е претенциозно ако кажам дека оваа трилогија представува исклучително значајно документаристичко и стручно остварување, како во областа на политиката, безбедноста, одбраната, така и во областа на новинарството, кое што без друго ќе го има своето заслужено место во македонската публицистика, како сведоштво за напорите на нашата држава целосно да се етаблира во политичката карта на современиот свет. Она што исто така особено сакам да го потенцирам е фактот дека оваа трилогија, односно темите разработени во неа, сосема сигурно ќе бидат важни одредници за сите оние што во иднина ќе се зафатат со проучување и анализа на нижда важни општествени сфери од историскиот развој на независна и самостојна Македонија. Независно дали се работи за безбедносните проблематики, одбранените предизвици, внатрешно и надворешно политички позиции, правци, трендови и сл. На крајот, дозволете ми, честитајќи ми на авторите за обемниот и благороден труд, да констатирам дека денес, промовирајќи извонредно вредно лично и историографско дело, добивме уште една квалитетна перспектива во разбирањето и развојот на нашата политичка пракса и стремежи. Да имаат многу здравје и уште многу написи како историја за ова наша држава и за идните генерации. Благодарам многу. Ви благодарам, господине министре, а сега, почитувани пријатели, со особено задоволство на сцената го поканувам нашиот млад виртуоз на пијано со светско реноме, 17-годишниот Арда Мустафуоглу. Арда од својата 7-годишна возраст освојува награди на државни и меѓународни пијанистички надпревари. Настапува ширум Европа, од кои како најзначени се концертите со Софиската симфонијета, Македонската филхармонија, ЕОС квартетот, Мармара квартетот, солистичките рецитали во Модани и во Париз и настапите во Италија, Германија, Турција, Бугарија, Србија и во Грција. Неговиот исклучителен придонес во афирмацијата на градот Скопје во светот во 2018 година беше вреднуван со наградата 13 ноември, а неговиот настап вечерва го возможија луѓето од пијано галеријата Критериум Мюзик од Скопје и господинот Иво Настевски, кои секогаш се подготвени да постават концертен инструмент секаде и за секаква пригода, па така и за вечерашнава промоција. Голема благодарност до нив, а сега, како што најавивме, младиот виртуоз Арда Мустафуоглу. Повелете, маестро.
Професор доктор Лидија Ѓоргиева е наш познат и признат универзитетски професор во доменот на безбедноста, одбраната и мировните истражувања. Таа е следниот рецензент на ова дело. Со особена чест и задоволство ја поканувам професорката Ѓоргиева, која е дел од школата на професорот Гоцевски, да ги изнесе своите ставови. Благодарам. Почитуван председател на Северна Република Македонија, почитуван министер на Министерството за внатрешни работи, почитуван ректоре на Универзитетот Свети Кирил и Методи, почитувани градоначалници, почитувани колеги, почитувани гости. Иако требаше да почнам со почитувани автори. Но она што обедничарот го напомна, дел од школата на професорот Гоцевски, особено ми се допадна, па и малку ми го одвлече вниманието, затоа што навистина се чувствувам како дел од една школа која што скоро веќе 3 децении во рамките на Универзитетот Свети Кирил и Методи се обидува да даде свој академски, теориски и практичен принос во разбирањето на проблематиката на безбедноста, на одбраната и на мировните студии и истражувања. Денеска ми е навистина искрено големо задоволство да можам да проговорам за последното дело, за последниот труд на двајцата автори, кое што е пред нас, а за кое што ве уверувам дека е изворедно интересно четиво, затоа што и кај мене, иако долги години се обидувам да ги презентирам и собствените личните ставови во оваа област, навистина предизвика голем интерес и чувство на заинтригираност, затоа што авторите се обиделе, односно срочиле една трилогија која што провокативно ја нарекле безбедносни лавиринти. И ова е вистинското име за еден ваков труд, кој што од повеќе агли се обидува да даде одговор на она што ние 30 на години го доживуваме, преживуваме, како искуство го имаме, можеби една од државите во регионот со најмногу проблеми и со најмногу интервенции во наводници од страна на меѓународните организации во смисол на зајакнување на безбедноста, меѓутоа и една од државите која што од 1992 година го изрази интересот да биде членка на НАТО, еве денес на крајот на 2019 година се надевам дека тоа ќе биде верификувано како еден успех на и политичката, но и на академската мисла во Република Македонија. Јас сакам да потенцирам два аспекти заради кои што сум навистина горда на денешниот ден и заради кои им честитам на авторите за трудот кој што го вложиле, а тоа е дека професор Гоцевски веќе со децении е инвеститор во нашето високо образование, особено во делот на одбраната, мирот и безбедноста, и многу од нас присутни овде сме производ во наводници на неговиот ангажман и на неговата желба да придонесе во развојот на академската мисла во нашата држава и особено да даде интелектуален поттик на истражувањата и на академските достигнувања. Како долгогодишен декан на Филозофскиот факултет и како дел од низа институции кои што имаа свое влијание во креирањето на безбедносната политика, неговиот досегашен труд навистина заслужува големо внимание и јас секогаш со голема почит кон неговиот труд и неговото дело, но и со навистина изненадување во однос на збирот на текстовите кои што денеска е пред нас, со тоа што е многу искрен и
ги истакнува, односно ги дава своите, да речам, и најкомплексни размислувања во однос на проблематиката која што доминираше во изминатите години за безбедноста на Република Македонија, но во таа насока, во диалозите, во коментарите, во настапите, во трудовите кои што досега ги прочитав, сепак мислам дека оваа трилогија навистина представува едно емотивно дело во кое што тој ги искажува и своите најкритични и најпозитивни мисли во однос на развојот на нашата безбедносна политика. Интересно е што јас требаше да зборувам само за првиот дел од оваа трилогија, кој што се однесува на формирањето на осамостојувањето на Република Македонија и на дооформувањето на државноста или самостојноста, и каде што од многу аспекти, од многу агли, професор Гоцевски ја дава својата оценка и своето сведочење на изморедно комплексен период од 91 година до 96-99 година и неговото лично учество и придонес, при тоа спомнувајќи еден друг труд кој што претходеше на овој, мојот влог во Македонија, представува навистина сериозно сведоштво за еден период за кој што можеби и пошироката јавност недоволно е информирана. Од тој аспект, употребувајќи го зборот сведоштво, а во дел од универзитетите со кои што соработуваме, во кои што се формирани центри за сеќавања или центри за забележување на нашето искуство, сметам дека оваа книга оваа трилогија дава изворедна можност да се документира и да се продлабочи понатаму истражувањето на овој период, затоа што навистина сме специфичен регион, специфична држава. Мислам дека сме големи борци во однос на начинот на кој што сакаме да ја зачуваме или да ја обезбедиме иднината за нашата држава. Вториот аспект што сакам да го потенцирам е дека овој труд представува експертско врамување на проблематиката на безбедноста. Го потребувам зборот врамување, кај нас помалку или повеќе се користи, но тука професор Гоцевски имал голема помош од коавторот, затоа што употребата, односно користењето на радиото како медиум, преку која академската мисла се пренесува до пошироката јавност, всушност е она алатка со која што се случува тоа врамување. И во таа смисла, значи, честопати ние зборуваме како истражувачи дали медиумот или медиумите може да бидат глас на разумот или глас на раздорот. Во овој случај ние го имаме гласот на разумот. И овој спој представува навистина една голема придобивка и за двајцата автори, но и за академската заедница, која што треба ова дополнително да го анализира. Ова трилогија представува и сведоштво за моќта на научната мисла во нашата држава. Затоа што ние често се соочуваме со многу куси и конкретни прашања и очекуваме многу куси и конкретни одговори и многу брзи резултати. За жал, тоа не е секогаш можно. Меѓутоа, она што сакам да го потенцираме дека во една вчерашна емисија можам да бидам слободна тоа да го искоментирам. Коментарот беше дали во Република Северна Македонија може да се развива научно истражување или научна мисла. Па ние тоа го работиме, ние тоа го правиме во повеќе сфери, во сите сфери, во универзитетите. Но колку тоа допира до јавноста, колку тоа допира до другите актери, тоа е веќе прашање на кое што треба многу повеќе да поработиме. И одамна сметам дека ние направивме еден
голем пробив заради влијанието на западните универзитети и заради соработката со овие универзитети. Направивме голем пробив и овде кај нас, но и дома, следејќи ја таа научна мисла. И мислам дека на многу прашања на кои што одговориле авторите во оваа трилогија, почнувајќи од тоа дали ни треба НАТО или не, до тоа зошто председателот на САД Трамп бара денеска 2% издвојувања за безбедноста, односно за одбраната, што тоа значи за нас, дали нашата армија може да одговори на сите прашања, а веќе учествува години наназад во мисии. Значи, ќе најдете во овие 3 дела многу одговори. Не се лесни да се доловат, да се кажат во еден кус, во една куса рецензија, но топло ви препорачувам тоа да го прочитате. Со она што сакам да завршам е дека оваа трилогија всушност дава одговор и на прашањето како малите држави, иако некој не сака да се идентификува како мала држава, но некои и Швајцарија ја сметаат за мала држава, како малите држави можат да имаат креативни и добри безбедносни политики, како можат да влијат на меѓународните односи, како можат да придонесат кон безбедносните институции, прашањето што може Македонија да придонесе во НАТО или што може да придонесе во Европската Унија. Значи, на ова прашање има многу одговори, дел од нив се дадени во оваа трилогија, но останува потврдата дека доколку државата не може да комуницира со другите држави во меѓународните односи, доколку не може да ги и се спречува правото да ги оствари своите безбедносни интереси и во рамките на безбедносните институции како што се НАТО или Обединетите нации, дотолку повеќе и се ограничува сферата на действување и можноста да ги оствари своите интереси. Во таа насока, прашањата кои што понатаму ги поставуваат авторите, а кои што се однесуваат на иднината на одбранбениот сектор, особено и на реформите кои што се прашање кое што е долготрајно и кое што не може да заврши. Никој не смее да очекува крај на реформи, туку постојано прилагодување и трансформација. Потоа за соработката помеѓу институциите во рамките на безбедносниот сектор, не сметајќи дека тоа се само армијата и полицијата, туку и парламентот и председателот и другите институции. Прашањето за тоа дали ќе зборуваме за безбедносна политика или ќе зборуваме и за надворешна мировна политика, како ќе го разбереме овој процес, како ќе ја гледаме иднината, се отвараат во рамките на оваа трилогија. Но она што би го препорачала на авторите и на присутните е дека оваа трилогија треба да представува мотив за институциите кои што се занимаваат, кои што се одговорни за прашањето на безбедноста и одбраната како јавно добро за нашите граѓани, да ги документираат, да овозможат документирање на сите овие трудови и не само трудови, туку и збирка на документи од кои што академската заедница и од кои што сите истражувачи кои што имаат интерес ова да го работат, ќе можат да дојдат до веродостојни и оригинални податоци и сведочења за изминатите 30 години. Јас им посакувам на авторите да продуцираат и понатаму, да не изненадуваат вака убаво со квалитетни трудови и со дела со кои што ќе ја задолжат академската мисла и теоријата за безбедноста и одбраната во Република Северна Македонија, а за нас ќе представуваат пример и мотив за понатаму да можеме да работиме и да твориме. Ви честитам уште еднаш, професоре, ви честитам уште еднаш и на вас и ви посакувам уште многу нови трудови. Благодарам.
Тритомниот опус интервјуа со еминентниот професор и највлијателен познавач на темата од генералниот наслов Македонски безбедносни лавиринти, што новинарот Свето Стаменов му ги наметнал на професорот Трајан Гоцевски, сами по себе се формула за капитално дело со водредни вредности. Особено поради фактот што опусот опфаќа период подолг од една декада радиски интервју остварувања со еминентниот ерудит Гоцевски. Истакнува меѓу другото во својата рецензија еден од бардовите на македонското новинарство, Зоран Иванов, кого го поканувам на сцената. Повелете, господин Иванов. Се разбира, аплаузите се за авторите. Навистина ми е чест што сум овде. Честитам на авторите за ова капитално дело. Им благодарам на вниманието и на поканата да бидам тука во овој момент во оваа сала, меѓу толку големи луѓе, меѓу толку убави луѓе и исто така меѓу толку млади луѓе. Јас се разбира не правам рецензии на оваа тема, не можам тоа да си го дозволам. Затоа напишав една своја кратка импресија на ова тротомно дело, на овој 6-годишен труд на авторите Свето Стаменов и професорот Гоцевски. Мојата импресија ја насловив на патот до безбедносниот пат. Македонски безбедносни лавиринти, самиот наслов на најновите интервјуа остварување на Свето Стаменов, еден од најпродуктивните македонски новинари, публицисти во овие декади, упатува на атрактивноста на неговата генерална публицистичка определба од две причини. Прво, што тој умее да го одбере вистинскиот соговорник за своите теми, за ова конкретно најповикуваниот професорот доктор Трајан Гоцевски. Второ, што претопувајќи аудиотехнологијата на Маркони во печатената на Гутенберг, авторот успева содржините, мислите искажани преку гласот, кој во мигот се губи во етерот и кој допира само до оние кои во моментот на реализација на радиоинтервјуата, намерно или најчесто случајно, се нашли на другата страна пред звучникот на своето радио дома, во авто или на било кој друг простор, од слушателите да ја пренесе кај читателите. Од моментна да ја промовира во трајна вредност, но како и досега многу пати, евентирани негови радиодела преточени во публицистички трудови, авторот и ова трета своја од серијалот Македонските безбедносни лавиринти и овие интервјуа ги става меѓу корици. Го скаменува во трајна, подвижна вредност која возможува ниту една искажена мисла во етерот да не се загуби во морето изречени зборови. Така, не само што им го продолжува животот, туку ги прави трајни и бесмртни. И што е важно, од моментот на излегување од печатница, секогаш секому секаде стануваат достапни и тоа за секогаш. Дома, во библиотека, во училниците, во канцеларија, на секаде каде што интересот ќе посака да го има ова трето најново, се разбира и сите три изданија на од последниот серијал на авторот Свето Стаменов. И секогаш, за разлика од флуидните радијски можности, каде што премиерно искажаните истите содржини сега во друга материализирана форма, во печатено издание, да бидат неговиот авторски влог во трајното македонско историско, аналитичко и научно теоријско дело. Тритомниот опус интервјуа со еминентниот и највлијателен познавач на темата од генералниот наслов Македонските безбедносни лавиринти, што новинарот ми наметнал на професорот Трајан Гоцевски, само по себе се формула за капитално дело со воредни вредности, особено поради фактот што опусот опфаќа период подолг од 5 години, 6-7 години радијски интервјуа, остварувања со еминентниот ерудит Гоцевски. Како и во претходните два труда, издадени под истиот наслов, и во третиот, особено што мене ми беше посебно посочено да го проучам, Стаменов на секој од своите планирани и реализирани разговори со воредниот познавач на националните, регионалните и на глобалните безбедности состојби од аспект им дава особен наслов. Практично, насока во која микротематски правеќе се нотираат поентите поединечно на секој од посебните интервјуа.
Во конкретниот случај, двоецот Гоцевски Стаменов практично создале учебник или учебници сеедно, со побајаги посебни лекции групирани во тематски целини. Труд кој е веќе анимиран и од научната академска јавност, кој се споменува, се цитира, со кој се полемизира. Силните квалификувани познавања на професор Трајан Гоцевски, како на глобалните, така и на регионалните и на локалните безбедностни состојби презентирани како теорија, а преку примери на конкретно актуелни настани и како историски категории се елементарната гаранција за трајната вредност и на ова издание на опусот на македонските безбедностни лавиринти. Новинарот и публицист Свето Стаменов, очигледно мудро подпирајќи се врз научните и едукаторски капацитети на професор Трајан Гоцевски, успеал плански и во континуитет да ги поставува темите за своите интервјуа, систематски да насочува со однапред смислена намера сето тоа етапа по етапа, том по том, да го преточува во моментална радиска во трајна печатена форма. И особено третото, што мене посебно ми остави впечаток, кој го опфаќа периодот интервјуа во последните 2 години, од затворената меморија депонирана во фонетеката на Македонското радио, да ја пренесе во книга во траен и секогаш достапен литературен публицистички документ. Во првите 2 изданија на тотомното македонски безбедностни лавиринти, познавачите на темата можне прецизно ги детектираат вредностите на делото од научен, од стручен аспект и ги потенцираат неговите елементарни, актуелни и трајни вредности. Скромното, површно речиси беззначајно познавање на темава безбедност го ограничува пишувачот Нови редови да даде било каква критика, свој автентичен, стручен придонес во дополнителна елаборација на обемот на трудот на новинарот и на неговиот соговорник. Но затоа пак деценискиот активен новинарски стаж му ја отвори можноста авторите сепак да му дозволат овие почесни редови за негова лична импресија врз нивната трета истонасловна тематска книга на патот на безбедносниот пат, како што јас ја нареков оваа своја импресија. Поводот и причините се секако неговото лично искуство со мноштво непосредни сведоштва на бројни ризични настани со загрозувачки карактер по државата и по безбедноста на граѓаните. Ова уште од времето на заедничката држава, незиниот распад и воените конфликти, како последица на тие случувања, па и натаму со внатрешните транзицијски премежија по осамостојувањето на Република Македонија. Посебно преку безбедносните ситуации со внатрешните социјални состојби, како и со надворешните со економските блокади и така натаму. И се до денес и натаму преку меѓуетничките вербални довоени конфликти, па се до најновите збиднувања, еве сега, со Преспанскиот договор. Со уставните промени, со додавката на уставното име на државата и со известното НАТО членство на Северна Македонија. Сето тоа како еден континуитет на патот на безбедносниот пат. Се на се, уште едно вредно дело на новинарот и публицист Свето Стаменов и овој пат во копродукција со воредниот ерудит, универзитетскиот професор доктор Трајан Гоцевски. Трето, продолжение на македонските безбедносни лавиринти, пролабочена историографска хронолошка анализа од почетоците на првата македонска државна институција па наваму до денешни дни. Во исто време и стручна проекција за натамошен цивилизацијски од на македонското општество. И овој пат новинарот во содејство со својот искусен и посебно вреден научник, теоретичар и експерт за историските и актуелните безбедносни аспекти, намошне сложените македонски самостојни и суверени државнотворни патишта. Сето од почетните формирања на нашите автентични армиски и други безбедносни субјекти, па се до актуелни интеграции во НАТО. И за натаму, со проекциите за поттикнување на интегративни процеси кон Европската Унија, како уште еден елемент и силен аргумент за похармонично македонско општество и за побогата, постабилна и побезбедна држава. Им аплодирам на авторите. Благодарам господин Иванов, а сега повторно нашиот млад маестро Арда Мустафоглу.
Почитувани пријатели, пред да проговорат виновниците поради кои вечерва се собравме во Домот на армијата на Република Македонија во Скопје, го поканувам градоначалникот на општина Делчево, Горан Трајковски. Повелете. Почитуван председател на Република Северна Македонија, почитуван министер за внатрешни работи, почитуван ректор, почитувани професори, почитувани присутни. Мене ми представува особена чест и задоволство што вечерва сум поканет и јас да присуствувам како градоначалник на општина Делчево на овој прекрасен собир, но уште повеќе што ми е дадена прилика да зборувам при промоцијата на новото дело на професор доктор Трајан Гоцевски и неговиот коавтор Саминов. Јас уште веднаш сакам да истакнам дека како граѓанин на општина Делчево, но и моите сограѓани се горди на сите успеси на нашиот и постигнување на нашиот сограѓанин, професор доктор Трајан Гоцевски, и верувам дека сите тие успеси, сите мои сограѓани ги доживуваат како лични успеси и се гордеат со нив што и вечерва сме на ваков настан. Да зборувам за професор доктор Трајан Гоцевски како граѓанин на Делчево и во моментот градоначалник на Делчево, за мене представува огромна чест. Неговиот животен пат и неговиот кариерен пат е толку мотивирачки што представува поттик за секој млад човек во нашата држава, за сите млади луѓе кои што се овде на оваа промоција, кои што сакаат сопствениот труд да го преточат во успех. Тој родом во Делчевско, почнал со своето образование во Делчево, го завршил таму основното и средното образование, завршил економски факултет, продолжил со неговото доформување на образованието, ги одбранил докторат по економски науки, бил професор декан и стасал денес е советник во Советот при Центарот за стратешки истражувања на МАН, кое што човек само може да го посака во неговиот животен и кариерен век. Јас морам да истакнам, пак ќе спомнам како граѓанин на општина Делчево, сум горд затоа што професор доктор Трајан Гоцевски има огромно значење за развојот на мојот град, на Делчево, во едно урбано и убаво место за живење. Од периодот кога професорот бил председател на извршниот совет при собранието на општина Делчево, но и периодот кога бил председател на меѓународната културно-научна манифестација Гоцеви денови, која што во тој период го доживува својот врв и која што оставила огромен белег и символ на мојот град. За професорот Трајан Гоцевски може многу да се зборува и ми е мило што сум присутен на оваа промоција, која што секако неговата збирка од издадени дела ќе ја збогати, кои што верувам, мислам дека се повеќе од 40 или 50 дела и многу научни трудови. И сакам со гордост да кажам дека професор доктор Трајан Гоцевски е еден од архитектите на креирањето на цивилниот модел на одбранбениот систем на Република Македонија, како прв цивилен министер во владата на нашата држава во 1992 година. Тој е еден од архитектите, исто така, на мирното повлекување на нашата држава од поранешна Југославија и еден, конечно, од архитектите за создавањето на нашата независна и суверена држава. Јас уште една сакам да му честитам и на професор доктор Трајан Гоцевски и на неговиот автор Саминов за издавањето на оваа трилогија, која што верувам дека ќе допринесе многу и за идните генерации студенти, за целиот безбедносен систем во нашата држава. И сакам да продолжи со неговото успешно дејание во тој правец, бидејќи на нашата држава и се потребни луѓе кои што го имаат неговото искуство и се потребни луѓе кои што го имаат неговото знаење, кое што е базирано врз наука. Ви благодарам. А сега, како што пред малку најавив, виновниците поради кои вечерва сме тука. Најпрвин професорот Трајан Гоцевски. Повелете, професор.
Малко е комплицирано да се зборува после овие добри коментари, но сепак не може без зборување така. Господинот Свето ми рече, тој знаел да поставува прашање, јас знам да зборувам и значи јас треба да зборувам. Почитувам председателя на Република Северна Македонија, почитувам министре за внатрешни работи, почитувам многу уважен ректоре на Универзитетот Свети Кирил и Методи, кај што најголем дел од мојот работен век го поминав. Градоначалниче на Делчево, ви благодарам за тоа што прифативте да дојдете да кажете. Сепак нема ништо подрагоценно од тоа кога ќе го вложите својот труд во родното место. Јас само еден податок ќе ви кажам дека 73-та година го одбив асистентското место на економски факултет, се вратив во Фротерика во Делчево да се одолжам бидејќи примав стипендија, бидејќи без неа не може да завршам факултет. Сега некој збор за сето оно што се случува околу оваа трилогија. Нормално секој човек си поставува прашање и сами од себе и пријателите му поставуваат прашање зошто се нафаќате на такви амбициозни трудови, кои што потфат едноставно нити е лесен, нити пак представува, да речам, едноставна работа, бидејќи правите хронологија на настани од нашето самостојување до денеска. Тоа е навистина голем предизвик, се однесува на 3 деценијски развој на нашата држава и се разбира дека е тоа голема одговорност, се разбира дека ако држите до неа, а јас поприлично држам до одговорноста на сите луѓе, вклучувајќи и мојата, кога станува збор за градењето на државата и на нејзината инфраструктура. Ова прашање има повеќе одговори, накратко ќе сакам да ви го свртам вашето внимание. Именно по Конституцијата на Република Македонија како независна држава се отворија многу сложени процеси да се создаде нов политички систем, автентичен на новите состојби тогашни, повеќе партиски систем, избори и така натаму, да се создаде нов економски систем со функционална пазарна економија наместо досегашниот плански социјалистички систем. Моравме да направиме собствен монетарен систем, царински систем, девизен, надворешно трговски систем, нов безбедносен систем, нов одбранбен систем, своја армија која што дотогаш ја немавме. Моравме да креираме собствена надворешна политика, бидејќи и дипломатија, бидејќи тоа дотогаш беше функција на сојузната држава, како впрочем и самата армија. Сето тоа представуваше еден сложен процес, макотрпен, долгорачен процес, за кој што требаат време, ресурси, знаење, амбиент, бидејќи сите знаеме дека држава не се гради брзо и лесно, но во тоа време ние едноставно немавме на располагање нити време, нити такви ресурси. Ако зборувам за амбиентот во кој што се создаваше независна Република Македонија, тој амбиент за нас беше исклучително сложен, ризичен и често пати, да речам, турбулентен, кој што можеше да не втурне и во војна. Од тие историски времења, ако може се каже, иако тоа не е долго во општеството, 30 години не се многу, па до денеска, значи без разлика на многу искушенија кои што стоја на тој пат, македонските граѓани отворија нова страница во својата историја, кои што означија развој пред се на демократски процеси, формирање на државни институции и државна инфраструктура, се заложија да направат одржлива економија, бидејќи во тој период најголем дел од нашите критичари мислеа дека Македонија економски не може да остане како самостојна држава. Понатаму, вклучување во евроатлантските интеграции, кои што еве денови ги заокружуваме, и исто така голем предизвик беше етаблирањето на меѓународната сцена кај што имавме најголеми проблеми. На тој пат мора да заклучиме дека имавме успеси, имавме празни одови, имавме вакуум состојби, имавме кризи, имаме застои во реформите, имавме непринципиелни ставови кон нас, скоро рече од соседите најблиски, често пати имавме и од меѓународната заедница, имавме и признанија и негирања, имавме во еден период некаде до нашето зачленување во Обединетите нации под привремената референца, обиди за обеземенување на Македонија, обезличување на народот
и за поделба за која што многу малку се зборува, а на маса беа неколку проекти за поделба на Република Македонија. Јас обично одбегнувам да зборувам на таквите теми, ама време е веќе полека да ги кажуваме работите. Рака на срце, објективно гледано и ние не бевме подобри на многу полиња. Создававме кризи и се научивме да живееме во кризи. Еве, 3 децении постојано имаме по некаква криза. Се научивме друг да се меша во тоа решавање на тие кризи до денеска, а честопати знаеме да кажеме дека тие од меѓународната заедница ни се мешаат многу, а во суштина ние не можеме без нив, тие без нас можат, ама ние без нив не можеме. И затоа во еден текст има во овие 3 книги, кој што носи наслов Македонија не смее да си дозволи меѓународната заедница да крене раце од неа, од нас, од Македонија, и за тоа бев критикуван и од колеги, и од пријатели и така натаму, дека тоа не треба така да стои, бидејќи ја нарушува нашата самостојност и така натаму. Но ова се покажува дека до ден денеска тоа е реалната состојба. Значи, ние без меѓународната заедница едноставно не можеме да ги решаваме проблемите. Се уште не можеме сами, не сакаме, не знаеме или не можем да зборувам за тоа, но едноставно надминувањето на проблемите е поврзано со учеството на меѓународниот фактор, што беше на почетокот и една од редниците за нашите евроатлантски и европски интеграции. Но сето тоа, во нито еден момент, не ја поколеба нашата држава и нашите граѓани да издржат на патот на создавање на стабилен, развоен и демократски општествен амбиент на сите полиња, од што немаше отстапување 3 децении, како и исто така определбата за членство, рамноправно членство во НАТО и Европската Унија како трајна наша определба, од што исто така немаше отстапување во изминатите 3 децении. Тоа се двете клучни одредници од кои ние не отстапивме. И мислам дека тоа беше и вистинската одлука која што води кон стабилизирање на Република Македонија како европска држава. Ние, за да го приведеме тој при крај тој процес, им должиме на нашите граѓани, бидејќи тие упорно не поддржуваат на тие патишта на евроатлантскиот пат, особено им должиме на младите луѓе, и сведоци сме дека тие процеси сега се движат во вистинска насока. Еве, затчера 19-та држава го ратификува протоколот за членство во НАТО. На прагот сме за добивање на датум за преговори за членство во Европската Унија, и тоа се епохални резултати за секоја држава, а особено на нашата, особено на овие балкански ветрометини, кога државите често пати за таквите, да речам, магистрални одлуки, чекали исто така со децении, а некои уште чекаат и по 5 децении како Турција да отпочнат преговори со Европската Унија. Новото лидерство на Република Македонија го отвори вистинскиот коридор по кој треба да одиме сите ние и да одиме што побрзо, за да на некој начин си го етаблираме, не дека ние не сме европска држава, но да си го етаблираме нашето место во семејството на европски народи, токму кај што припаѓаме и со ништо не сме ниту полоши, ниту подобри. Сега, морам нешто и за себе да кажам, иако тоа ме предупредуваше сопругата да не зборувам за себе, ама судбината определи во еден период во тие процеси да бидам дел од нив, и тоа на создавање на тој наш македонски коридор кој не водеше кон независна држава. Исто така, тој коридор не водеше кон политички стабилна држава, економски просперитетна, модерна европска држава, членка на Европската Унија и на НАТО. Тоа беше и нашиот влог без разлика на ризиците со кои се соочувавме тогаш и се соочуваме до ден денеска, и во кој процес учествуваа, значи, бројни генерации од Република Македонија, со тоа што сега веќе коридорот е определен и мислам дека резултатите набрзо треба да ги дочекаме. Мене ми е малку тешко, бидејќи јас подолго време, значи од некаде 18 мај 1992 година, кога донесем одлука за членство во НАТО, на мој предлог, до денеска работам на тој, да речем, проект, никако да заврши, ама сега сме при крај и ќе биде многу... Да, затоа многу сум горд дека го прикрајчуваме тој процес. Сега беше спомнато од почетокот некаде
на 89-90 година и до 13 март 91 година учествував во разговорите околу кризата на СФРЈ 89-90 година како представник на председателот Григоров, бидејќи ние до 20 март немавме формирана влада и целиот тој товар на разговори падна на двајца луѓе, меѓу нив јас едниот бев, и ние таму дискутиравме за некакви заеднички функции за евентуална идна Југословенска федерација, за некои други работи и така натаму, но на тие сесии, кога другите разговараа кој од кого што ќе зема, за нас се зборуваше само за делби, за негирање, за името, за идентитетот, за измислен јазик, измислена култура, измислен народ и така натаму. Тоа беа многу тешки времиња кои што треба да си ги проучиме и да можеме да ги знаеме. За нас се зборуваше само, значи, како, да речеме, каде ќе не припојат и во една пригода, тоа сакам да го спомнам, во една сесија, во една дебата, рекоа дека веќе председателите Туѓман и Милошевиќ се договориле Словенија да си оди, Хрватска да добие независност и дел од Босна, Србија независност и дел од Босна и Црна Гора, а кон Србија да се приклучи исто така дел од Босна, а Република Македонија ја договориле да ја решат Грција и Србија и да определат меѓу нив каде ќе биде границата. А вие преговарате за создавање на независна држава. Тоа беше еден голем удар за нас, меѓутоа потоа откога не успеа таквите идеи, кога на 14 март нашите лидери од војската беа во Москва да се консултираат и кога не добија подршка за воен удар во Југославија, тогаш престанаа тие разговори и потоа се определи нов формат на разговори, тоа беа 6 председатели, каде повторно на сите 6 средби дојде до една непринципиелност кон нас од страна на тогашните челници, затоа што сите разговори во основа водеа кон тоа кој што треба да земе, ама за нас никој не вложуваше напори да ние стабилизираме Македонија како независна и суверена држава. Сакам да спомнаме на работа, бидејќи има во последно време се уште критики околу референдумот. Учествував во тој процес, нели, околу создавањето на клима за референдум и така натаму. Сите сакавме да успее референдумот, но имаше силен притисок од тогашната Југословенска народна армија со закана за воен удар во Македонија, каде што на маса ни беше ставено дека од 4 до 6 часа Македонија ќе биде ставено под воена управа, додека не се реши како ќе оди одцепувањето или спојувањето со останатите 4 републики. Но никој денеска не зборува за околностите под која е донесена одлуката референдумското прашање да има и втор став, а тоа е можноста за здружување со други републики. Тоа беше ставот за да се амортизира заканата за воен удар. Беше спомнато одбраменото самоуставување, процесот на иселувањето на армијата, донесувањето на законот за одбраната, тоа се многу рискантни работи, формирањето на самата армија и така натаму. Како член на Советот за безбедност покасно учествувал во двете кризи, решавањето 99-та на бегалската, 2001 на вооружениот конфликт и така натаму. После Охридскиот рамковен договор се поведе еден процес за реформи во безбедносниот сектор со Женевскиот центар за контрола над вооружените сили. Исто така тоа беше под моје раководство. И потоа два проекти во МАНО, кои што завршија, кои што има книги публикувани, а тоа се двата први, да речам, посериозни согледувања за тоа, за долгорочните интереси на Република Македонија од членството во Европската унија и долгорочните интереси на Република Македонија од членството во НАТО. Значи, тоа се две книги кои што отприлика ги определија, да речам, трајните вредности од овие две интеграции и тоа беше една потврда на политиката на нашата држава. Понатаму имав една прилично добра работа да престојувам по-често во седиштето на НАТО, да лобирам за Македонија, да го поканам генералниот секретар на НАТО да го посети филозофскиот факултет и да поканам десетина амбасадори на земите членки на НАТО, кои што се на служба во НАТО, да дојдат во Македонија,
да разговараме, бидејќи во еден период таквата политика не беше приоритет во Република Македонија и ние имавме една состојба кога едно зборувавме јавно, но подмаса во основа ги кочевме евроатлантските интеграции, особено членството во НАТО. Почнувајќи од раните 90-ти години на минатиот век па се до денеска, се водеа дебати за сите клучни прашања од национален интерес за државата, од демократијата до социјалните прашања, од меѓународното признавање до воспоставувањето на стабилни институции, од безбедноста, одбраната и евроатлантските интеграции, до можноста Македонија да учествува во меѓународните мисии и за сите други работи како што се културата на толеранцијата, историјата до иднината, за меѓуетнички односи, верската толеранција и други клучни прашања кои што во рамките на овие посети, кога официјалната политика во основа го бавеше тој процес, ние успевавме, значи, да држиме една кондиција на Република Македонија од страна на и академската заедница, но и од стручната фела, дека Македонија не се откажува и дека, значи, во тој период ние од прилика успевавме малку тој евроскептицизам да го одржуваме на едно високо ниво. Јас имав една чест и задоволство да споделувам и мислења и да нудам решенија за сите проблеми и дилеми кои не засегаше пред се нас како држава, како целина, и најмногу разговори во почетокот почнаа со домашни авторитети, но и со многу луѓе од странство, политичари, државници, дипломати, новинари, научници, културни работници и така натаму. Лобирав за македонската стварност, за нашата внатрешна и надворешни прашања, за нашите визии за еднината, за нашиот обстој во овој балкански простор и така натаму и така натаму. Ние успеавме да лобираме кај одредени луѓе по наши канали за да ја признаат Република Македонија. Например, признавањето од Република Бугарија и од Русија се случи на наше лобирање. И понатаму некои други случувања се поврзани и, да речам, тие оставаат една трајна вредност за нас, бидејќи така почна процесот на признавање на Република Македонија. Јас размислував одамна и сега размислувам како да ги исползуваме стотиците и илјадниците записи од настани каде што јас сум учествувал, но учествували и други, а ги има многу и многу се битни за нашата држава, и како тоа да се на некој начин стави достапно на јавноста. Бидејќи има една интересна работа дека за некои од тие настани нема официјални записи, а луѓето што учествуваат на нив природно си заминуваат, и ние треба да видиме ни што се поминавме во еден период. Не сакам да спомнувам десетина тајни средби со други луѓе и така натаму, кои што беа мегница, нели, за нашето самостојување, околу договорот со ЈНА и нејзиното, како тој успеавме да го примениме и така натаму. Значи, сето тоа треба да се разработува понатаму. Ние, многу интересно, треба низ тие истражувања да ги видиме само обструкциите, да речеме, околу формирањето на армијата на Република Македонија, и тоа од сите соседи без исклучок, да видиме како беше концепирана тезата за отварање на Јужниот фронт. Че требаше ние со Хрватска, Косово и ние и албанците од Република Македонија да се вклучат за да ја победиме Србија. А додека Србија бараше ние да се вклучиме со нив и со Црна Гора да ги победиме хрватите. И ние, ако немавме широка дебата со прво нашите собраќа албанци и исто да ги убедиме во тоа време председателот Ругова исто така да не прифат таква игра, ние спасивме Македонија од војна. Иначе Македонија ќе влезеше во војна, бидејќи некои и наши челници од прилика сакаат да го направат тоа. Треба некој да размисли како за кратко време требаше да се, да речам, при формирањето на армијата некаде околу 3800 офицери, 1800 граѓански лица, работот да бидат ангажирани во формација, во структура која што ќе личи на армија, како да се вклопи територијалната одбрана и како да се вратат над 20.000 војници од фронтовите, и вие знаете 53 ни загинаа. Меѓутоа никој не го отвори прашањето како, со која динамика и кој ги праќаше тие луѓе по фронтовите. Значи има
вина и нагоре на север, ама има вина и во Република Македонија. Бидејќи од донесувањето на одлуката на владата на Република Македонија да не се испраќаат регрути во ЈНА, 16.200 регрути се пратени. Според тоа, значи ние треба, јас затоа реков и ние не сме подобри во некои полињи и затоа треба да си ги видиме работите. Сега сето ова, идејата ми е да создадеме услови да се види како течеле тие процеси и дека во историјата никој на Македонија не им подарил ништо. Ни во поновата и претходно знаеме уште каква била по жестока према нас. Натаму дека се што се создале досега било платено со многу висока цена, затоа што сите решенија имаат своја цена. Тоа треба да го знаат и постарите, но особено младите, затоа што времето тече и тоа се заборава. И исто така ние мора да сватиме дека тоа што го имаме стекнато досега треба достоинствено да го браниме за повторно да не си поигра судбината со нас. Ете затоа сега ние се одлучивме со господинот Свето Стаменов дел од тие разговори што ги имавме на Македонската радио и телевизија, кои се однесуваат на процесите кои се водеа за формирање на независна Република Македонија, за незиниот развој до денеска, за евроатлантските интеграции кои започнаа од мај 1992 година, за формирањето и развојот на нашата армија, за реформите во безбедностниот сектор, за значајни датуми од историјата кои мора да ги почитуваме, за значајни личности кои дадоа придонес за формирањето и развојот на нашата земја, а тие сега се забораваат понекаде, и некои други теми кои што досега се актуелни. Јас се заблагодарувам на Свето Стаменов и на Македонската радио телевизија, Македонското радио, бидејќи дадоа се од себе таа фонотека што има како снимка да се преточи во текст и нови значајни теми за да може сите оние кои што сакаат да го прочитаат тоа или пак да остане во библиотеките за понатамошно истражување од младите истражувачи, како што тоа го спомна професорката Лидија. Јас исто така во оваа пригода упатувам голема благодарност до студентски сервис и низиниот основач Орце Ристевски и неговата сопруга Наташа, кои вложија вистински напори ова што го симнавме со Свето од снимките да се преточи во една убава книга, три книги, и да изгледа убаво и да е привлечно за читање. Оти ако книгата се направи и не е привлечно, таа не сака некој да ја погледне, а не сака и да ја чита, така да имаме добра книга која може да ја прочитате доколку ви дојде до рака. Имам голема благодарност до рецензентите за убавите зборови кои што само можат да се посакаат, можат да не охрабрат нас да продолжиме да истражуваме, но исто така беше спомнато дека таквите добри рецензии се охрабрувачки за сите други автори во Република Македонија, особено кога доваѓаат од така високи авторитети како што и во политиката, но и во науката, бидејќи нашиот председател господин Пендаровски е и универзитетски професор, така да и неговото видување за овие книги, едното е можеби една политичка перспектива, но исто така тоа е едно гледање на еден наш угледен научен работник, така да сето тоа се вклопува во една шема. Благодарност до нашите семејства за трпението, за тоа што го работивме. Се разбира една благодарност до Министерството за одбрана и Домот на армијата за условите кои што ни се овозможија за промовирање новија дела. Голема благодарност до сите вас кои што денеска ја пополнивте салата, бидејќи без тоа и не удостоите нас како автори, бидејќи без тоа, значи, тежината на промоцијата немаше да биде во ред. На младиот мајстор Мустафа Оглу му посакувам успешна кариера, бидејќи тој малку со музиката ја развива таа монотонија и тој добро напредува и добива добри награди и се надевам дека ќе продолжи по тој пат. И уште една благодарност до господја Анета Трпеска за денешното водење, бидејќи таа ни е домаќин и не води, па да не сгрешиме нешто. Ви благодарам на сите. Благодарам, професоре, а сега и несомнено најголемиот виновник Свето Стаменов.
Господине председател на Република Северна Македонија, господин министре за внатрешни работи на Република Северна Македонија, господа градоначалници, господин ректоре, драги пријатели. Ние новинарите по обичај само прашуваме, а другите одговараат. Јас сум уште полош од моите колеги, воопшто и не зборам. Мене ми е особена чест што сите вечера бевте тука, што ја промовиравме оваа книга, вие самите ќе оцените колку вреди, што вреди, покрај овие убави зборови на сите вас, особено на рецензентите, нема што да кажам. Очекувате го четвртото издание, четвртото продолжение на македонски безбедностни лавиринти. Ви благодарам сите. Почитувани пријатели, ви благодариме што вечерва бевте заедно со нас и со македонските безбедностни лавиринти на Трајан Гоцевски и Свето Стаменов. А сега ве поканувам да го продолжиме нашето дружење во фоајето на Домот на Арама. На крајот, дозволете ми уште еднаш да им се заблагодарам на вработените во Домот на Арама и на пијано галеријата Критериум Мюзик, кои несебично се вложија во реализацијата на вечерашната промоција на македонски безбедностни лавиринти. Ви благодарам.